Јаболкопроизводителите од Тетовско стравуваат дека производот поради проблемот со пласманот зимава ќе им скапе. Изминативе години имало по некој откупувач од Косово, Русија и Бугарија. Сега велат дека дневно продаваат едва и по неколку килограми јаболка на случајни минувачи, кои поминуваат покрај нивните овоштарници. На илјадниците тони квалитетна јаболка складирана во подрумите и магацините, откупот е неизвесен. Па тоа би било многу добро да помогне владата, да има откуп би било добро. Ама сега за сега уште нема ништо. Цената на јаболката во Тетовско на мало се движи од 10 до 30 денари. Јаболкопроизводителите велат дека се подготвени да ја намалат цената, ако има обезбедено откуп на големо. Голем дел од производителите на јаболка во Тетовско одлучиле годинава да ги откорнат овошните насади засадени со јаболка поради проблемот со откуп. Ваквата појава е забележана во последниве десетина години. Ако продолжи ваквиот процес, најверојатно познатото тетовско јаболко ќе исчезне. Од Агенцијата за поттик и развој на земјоделието велат дека државата преку обезбедување пласман, но и самите овоштари преку здружување во задруги, може да го спречат процесот на исчезнување на тетовското јаболко. Да се таа задруга распраша, информира со одредени откупни центри, не мора и од тука да се, во Македонија има и во другите региони некои откупни центри, со претходни договорни односи би можело полесно да се реши проблемот по однос на пласманот, а се разбира и да се најде економска оправданост на овие подигнати овошни насади. За разлика од лани, годинава јаболката има добар род и квалитет, но наместо на нечија трпеза или во прехрамбената индустрија, сѐ уште стои во подрумските простории и магацините на овоштарите.